Всушност, на него има многу одговори. Првиот од нив е историски така се случило дека народното финансирање помагало во изградбата на дирижабли неколку пати, и не во една земја, и пред 150 години, и пред 100 години, и во советско време, па дури и во современоста, вклучувајќи нас, се разбира. Некој пат така се случи дека со методот крауд, крауд, тоа е нов збор. Во секој случај, колективни инвестиции и Гинденбург го подигнал својот апарат. Комсомолска правда, советскиот апарат се подигнуваше. Уште порано Гинденбург французите градеа. Така што судбината, очигледно, на дирижаблите е таква, да бидат изградени на колективни инвестиции, па и побарувачката, всушност, доаѓа од луѓето од сите страни. Тоа може да се провери, да се погледне аналитиката за пребарувањата. Во Јандекс, во Гугл, многу луѓе секој месец прашуваат каде исчезнаа дирижаблите.